оплакување зашто касниме малце околу организација прв пат ни е на повеќето. Епа како што гледате, Virgin се настан за ентузијасти за пиво и за JavaScript и генерално луѓе заинтересирани за веб и веб девелопмент. И тоа е тоа, прво благодарност до Кофис за просторов тука и благодарност до Абик зашто го спонзорираше пивото и поддршка генерално ни даде за ова. И без да продолжам многу да ви го тупам околу ова, може да преминеме на презентација. Прв е Димитар Делев со презентација за React и Redux. Така да, повели господине. Поздрав! Добар ден! Како беше на представа, јас сум Димитар Делев, ќе зборам за React и за Redux и девелопмент со нив. Може директно да почнем без многу понатака. Генерално ќе збориме за првим што било пред да дојдат модерните JavaScript технологии на VDRM. Потоа ќе се навратиме за што значи устари модерен JavaScript и ќе навлеземе во React и Redux. Ако имаме време, ќе направиме мало. Само малце да дисклеймер дека генерално кода што ќе го гледаме ќе биде според TS6 синтакса, значи 2015 плюс е за стандардот. Бидејќи пак се обидуваме модерен JavaScript да кажеме со овие принципи. Дали се сеќаваат луѓе на ова, каде што во еден HTML файл ставаме мали милион скрипт тагови, па дали биде поправен модер за да се извршат така далје. Наставаме потребно време за работење. И кодот генерално беше базиран од HTML страна на HTML страна за правење конкретни манипулации. И ако најчесто заради тоа се користеше JPEG заради... Много често користен овака во тој период беше jQuery поради тогашниот стандарт на JavaScript, дека се веќе не беше на доволно развит. Но во денешно време, ако е JavaScript, нарочито со ES6 стандардот, ги има сите можности што ги има jQuery и дори NAPTA. Дали е малако за комуникација со API, Fetch HTML 5 API тој или по селекција на елементи и така далее. Тука дојдеме до моментот на модерниот JavaScript, што почва играта во ISO, ако почување на ECMAScript 6 као стандарт, иако и пред да се примени целосно, но исто така и со појавувањето на Node.js као фактор со можноста да можеме да компилираме ако JavaScript код као слика, преко команда. Меѓу другото ми дава тој прилично модерен package manager и со помош на алатки као Babel да го транспилираме кодот од по-модерните синтакси на JavaScript према нешто што би било сопротано за постари браузери. И сето тоа го посвезуваат алатки као Webpack, што е дадено декан, но има исто така и други некои постари, некои понови, као Галп, например, кој ни долу возможа да се отараси на целиот момент на додавање на скрипт тагови, на структурирање на проекта, да можеме да направиме наша структура на работа. Тоа исто така е потикнато на првично со Angular 1, с кој си водеа свој package manager, но после тоа со изградувањето на React и сите понатаму што лабрери и фреймворци кои се работат со Vue, да имаме многу помоќни алатки баш за ова како да го представуваме Vue. Но најголемиот проблем кај девелопери што работеле JavaScript без разлика дали се dedicated на JavaScript или работеле full stack е дека генерално ми е полесно да земам со jQuery да направам неколку Ajax кодици и да мрнам неколку работи, зашто да се замарам со webpack-ови, со build-ови, со build модули, со вако лабери, онако лабери, зашто устари воопшто да се почнам?
Баш моментот за предносите што ги носим јазикот во својата модерна форма. И меѓу другото како што се заситува сцената со премногуваат и така издагуваат и по соодветни начини да се олесни нарочито за почетници во полет, луѓе што не дошли од таква област. Многу добар пример за тоа е Recreative библиотеката која кај многу пакет може да се инсталира и во основа прави Boilerplate, т.е. проекција со конфигуриран веб-пак и ред други депенденции, така да секој може да почне да пишува малок ред под инстал. И тука дајаме моментот каде што го представаме React. React е open source library, направена од Facebook. Се бави со кривање на юзер интерфейси и меѓу другото ако ги побива стандардите од тогашни поставени као новац и слично. За разлика од некои други фреймворкови или лагери, React се занима конкретно со биоаспектот од девелопментот, тоа е го остава на девелоперот како да се справи со останатите работи. Други лагери генерално се малко пред React и малко од кој има излезен React идат към тоа да се централизираат околу темплети. Некои ги имаат инкорпорирано многу близко до компоненти, како што го прават тоа Angular, дека некои други директно со темплетите комуницираат. Разликата е сепарацијата на separation of concern, каде што ситуацијата која се користат темплети, се користи HTML и директно да се манипулира со тоа што многу од овие фреймворкови лайбрерија стварат своји микројазици за да ги прават тие манипулации. Некој од вас ако работеле со Angular сигурно е упознан со многу фор или форич и така да. React од друга страна самата сепарација на сепарешна посредна ако го прави невалидно, заради тоа што вика дека е застарен концепт да се поделуваат HTML и JavaScript. Така да ги спојува во една слика. И JavaScript го користи баш како семантички за манипулација на контентот што го создава. Компонентите што се создаваат со React се tightly coupled со логиката, т.е. се на исто место. И исто така за разлика од други лайбрерија, во случај кога сакаме како пример детерираме ред елементи за да прикажеме нешто, тоа мораме да сме приморани со React да користиме JavaScript, а не да ги користиме микроязици. Као добро видео за тематиката би било од MPG на YouTube, што можете да најдете на подолу. Separations of concerns. Ова е како React работи без нешто што се вика на JSX, каде што за секој елемент што сакаме да го создадеме во виртуелниот дом на React ја користиме React.createElement функцијата, каде што и пропраќаме дали деца, дали текст, класни имови, кои типи, така натака. За накрај со помош на React DOM лайбрерито да го рендерираме тоа на некој елемент во единствената парче HTML што го имаме каде што таргетираме. Тука доја JSX, што технички е опционална синтакса, но реално не е. HTML-like markup е во многу аспекти со тоа што на тоа има додатни синтетички ивенти.
ја комбинира генерацијата, значи на Донат со логиката, ако преку рендер методи и стейтлес компоненти. Со тоа што постан постпроцесор, значи го претвара на маркапот директно во JavaScript. Ева ке изгледа која ќе го имплементираме JSX, ќе имплементираме JSX синтаксата. Ништо додатно не треба да имплементираме во поглед на импортови, самиот директ го овозможува користењето на JSX. И на овој начин, што во овој случај стейтлес функција, меѓу другото и ero функција, што враќа некаков маркап. Многу по-дескриптивно можеме да ги изразиме работите што сакаме да ги представиме во UI. Меѓу другото да посочам сакам дека во преконниот пример дека користевме React DOM, па после на него го аксесувавме рендер метода, додека со помош на S6 го деструктуираме импортот и го земаме рендер директно. Со ова ги ставаме прашање традиционалните практици за како треба да се манипулира со DOM, како да се сврзува логиката со самиот VS-рек. Целата поента на React е да се избегнат скапите операции, најскапата операција во целиот веб девелопмент се DOM манипулација и операција. Така да го минимизираме аксесот кон домот на минимум, можеме си уште да го аксесуваме во кодот, но не е препорачливо. И ги апдейтуваме сите елементи офлайн во виртуелниот дом пред да се апдейтира вистинскиот дом посната. Тука дојде моментот каде што се све во React-те компоненти. Компонентите ми се може да бидат несните во хиерархија, каде што имаме parent со нивни child. Класичен пример би го земал запишување на пост на Facebook, каде што имаме една целина која во себе содржи две компоненти, хедерот и запишување на запишување input делот, и тие самите по себе содржат додатни компоненти. Нема овако експлицитен дата байндинг, така да приморани сме да користиме JavaScript за да ги прикажуваме работите. Тука дојде моментот дека на секоја промена на податоците рендерира се. Што звучи многу скапа, дори по-скапа нега класични до манипулација. Но тука е моментот што постои виртуалниот дом, каде што прави слика на моменталната дом репрезентација, која ќе дојдат новите податоци прави на ререндер на све и гледа кои се разликите помеѓу претходната верзија и сегашната, за да ги направи најмалиот број на промени, за да стигне до посакуваната верзија. Дека ми продолжам за кривење на компоненти кои се сршта на работата со ред. Има два основни методи на создавање на компоненти. Едната е да се направи класа, ECMAScript 6 класа, која ќе наследат React компонент класа. И исто така кој се имплементира рендер методот во кој што мораме да вратиме маркап без разлика дали од JSX или во редките случаи каде што не се користат JSX. Згора на тоа има опција за pure компоненти, компоненти што се функции што враќаат само маркап. Тие и едните и другите значи го враќаат description, та за нив подетално ќе збориме наредно. И е два примери за истото. Од левата страна имаме stateful компонента, како се нарекува, кој што спомнав преку направена со помош на класа.
Тоа што гледате има во не за рендер метод кој враќа некаков маркап, но исто така во склопот на самата класа можеме да дефинираме конструктор и било колку и какви методи. Со тоа што исто така има и lifecycle методи кои ги носи реп со себе, што помагаат околу менеджмент на самиот lifecycle нормално. Од другата страна имаме стејтлес компонента што во овој случај е крајно минифицирана каде што дури ретурнот е имплицитен, каде што враќаме некаков маркап. И двете имат свој намен. Во случај каде што ни е потребна компонента која нема потреба да има некаков свој стејт, да функционира околу тој стејт, едноставно да прикажува нешто и може би да направи некаков callback, во тој случај стејтлес компоненти да се препорачуваат заради тоа што и се многу побрзи и се скратува многу на синтакси и други бенефици. Но во случај каде што не е потребна локална манипулација на некаков стејт, во тој случај се користат стејтлес компонентите. Добро, вам многу од работите што веќе ги поминавме. Значи, вредноста на компонентата се враќа преку рендерот или самата пир компонента што враќа. Многу lightweight дескрипција ова на юзер интерфейсот и, како што кажав прекона, виртуал домот ги прави пресметките кои манипулација да ги напред пред да го апдетира actual домот. Во тој случај, да преминам на композиција на компоненти, како што кажаме преходно, имаме можност да ги местуваме компонентите каде што имаме parent и child, но исто така тие имаат начин да комуницират. Во случај на ред, датата тече во една насека, тоа е од parent-от кон child. Во овакво случај имаме една мала компонента која не е апликацијата, која има некаков header и search bar. Во случајот на header правим да го разгледаме заради тоа што тука е пример каде што се пропратја податок, во овој случај некако пропратја што се вика type. Во самата header компонента таа доаѓа како аргумент кој се нарекува props, кој исто така може да се деструктуира по потреба. И на крај во маркапот можеме со помош на загради да го представиме податокот. Меѓу другото, кога ќе се во маркапот, кога ќе се отворат загради, во тој случај сме во JavaScript, така да можеме и да било каква логика да метнеме тука. Во другиот случај имаме search bar, кој е некаква компонента која треба да извршува некаква акција. Во себе содржи input поле со onChange event. OnChange е синтетички event што го обслужува ред и кај ред други onClick, onBlur и така натака, што самата по себе изгубува повек функција со синтетичкиот event. Во овој случај, во самата функција правиме callback кон пропертито што сме го пропратиле со e.target.value, што е value-то на самиот input. Тоа callback-от кој изходи стига value-то од event-от до методот во app класата, search handler, каде што би имаме податокот на располагање и можеме да правим нешто со него. Без разлика дали локално ќе го запишеме во стејт или ќе го пропратиме некаде. Тука да е моментот каде што стејтот во ред треба да го објасним, затоа што до сега многу пати го спомнавме на што е стејтот. Во ES6 класите и компонентите што можеме да ги изведеме од NIF, има стејт што е на ниво на класата на објект.
тој објект можеме да го дефинираме дали во конструктор или како класно проперти, со некаков сет на основни податоци до кои имаме потреба. Можеме било каде од во самата класа да го пристапиме преку дис контекстот со dis.state. Но збирки работиме со ред, не смееме да го да му асенуваме вредност директно. Ја мораме да го користиме dis.state методот за да може лек да биде свесен дека стејтот се промени. Секој пат кога ќе се случи тоа, на React му се тригерира ререндер и целиот маркап се ререндери. Сега најголемиот проблем со стейт менеджментот на React е дека секоја класа си има свој стейт и на тој жива ваниза. Може да се пропраќа понатака на чат компоненти како property, но дојде момент каде што ќе имаме една огромна класа каде што има премногу стейт хендлинг и станува нечутливо и многу тешко е за скелабилити. Тука е моментот каде што дојдат стейт менеджмент лајбрери и фреймворкови кои ја превземаат таа работа за да го абстрактираат тоа трет, за да се фокусираат на тоа што го прави најдобро, рендерирање на домот и негово обдетирање. И со тоа стигнува до Redux. Redux е извлечен од Flux архитектурата на Facebook, која го имплементира концептот на едно насочено течење на податоци. Се сочинува од акции кои преку диспетчер стигаат до нешто што се вика стор. Акциите се објекти што носат некаков пилот за себе, дека диспетчерот се функции што ги таргетираат со одветните сторови. Во сторот е таму каде што чуваме податоци, каде што устварен е стейтот што би бил прехван. Тој се мапира на вјуто и вјуто ги дели сите тие податоци на своите деца каде што има потреба. Во случајот кога ќе ни треба нешто да се случи во самата апликација, од вјуата се испукува акција, што е колбек функција што враќа објект и се повторува одново. Битната работа е дека акциите не се свесни за манипулацијата на стетот. Тие се едноставно само таму да ја пропратат акцијата, дека самиот стори тој што ја прави манипулацијата. Redux е на тој концепт кој што реков основано со тоа што го трга на страна на диспетчер као концепт и наместо тоа во течењето на податоците внесува нов концепт што се вика Reducer. Но на него ќе се навратиме. Прво битен момент е дека Redux го отстранува делот од Flux каде што има повеќе сторови, секој што се заседна презентација на стетот. Во Redux има еден стор, што има еден голем објект што ги содржи сите податоци. Према него се пристапува со редюсери, кои се цепкаат понатака на помали редюсери, кои представуваат аспект на стетот. Така да кажа што апликацијата расте, само го сплитаме основниот редюсер на додатни редюсери по потреба. Но Redux, како и сите Flux лагрени, се стейт менеджмент што не е поврзан со Red, нема никаква допирна точка. Мораме некаква да ги поврзаме на тоа со другото. Тоа во случајот на Redux го правиме преку connect функција. Затоа користиме лајбрерито што се вика React Redux, кој не возможува да му пропратиме на две функции и тие да ги врапуваме околу вјуто што сакаме да биде експозано. Со тоа што двете функции што ги ставаме, едната е да
му ги дадеме акцијите што сакаме да, за дјуто да биде свесна и исто така платоците за кои што ќе биде свесна. Со тоа што не сме ограничени да користиме од еден конкретен дел од стетот, нега целия стет ние на расположение подлучуваме каде и што подаваме. Значи, со Redux го добиваме моментот дека го одделуваме state менеджментот од Vue-то. Со тоа исто така и многу од логиката ја тргаме и ни овозможува да поетето, ако ние сите компоненти што ни се... да го покажам Create React Tab, што е NPM package што глобално може да се инсталира на машината и после тоа со една кратка команда. И името на проектот што сакаме да го кријаме. Се ипак е малко работи со NPM, така да малце ќе потре, но чин заврши ќе добиеме фолдер со package.json со ноутмоджули што ќе ни бидат потребни и све што треба да направиме е да искуцаме командата npm start. Во минио време. Ќе се префрлам на демото што ги имам направено. Тоа е командата што треба да направиме, значи npm start и се подигнува проектот. И овака изгледа структурата на него. Имаме source folder каде што се наоѓа кодот, package.json каде што имаме некаков основен сет на dependency-а и модулите што тоа само време да се инсталира. Во public folder-от ни се наоѓа index.html-от, каде што се наоѓа div-от кој го таргетира. Можеме, ако сакаме да го напишеме сосема различно, се како прагумент елемент го фаќаме. Тука дојдеме до index.js каде што се рендерира во conHTML, со тоа што имаме React DOM Render, што некоја компонента ја рендерира на root елемент. Сега прв пример би го покажал апликација една со чисто со React. Со тоа што нема да биде React, него да рендерираме ова. Ало дека ќе оставиме React. Овеч, много прост каунтер, каде што имаме копче што прави плюс, копче што прави минус. Видно е работа што сакам да покажам е самиот код. Тој го одели во React компонент. Значи... Видим, зум може. Ајде. Добре? Да. Значи, овдека ја рендерирам React компонентата што со релативна патека ми е во React компонент folder. Таму имам index.js каде што ми се наоѓа основната класа што ја рендерирам. Во нејзе 8 тајтла што го имам, исто така имам компонента што се вика Country. На нејзе пропраќам update counter што е метод што ми се наоѓа во класата и counter delete.
Counter build-ito ми е во стетот запишана со почетна вредност од 0. Затоа, која ќе се старта апликацијата на 0 почва. Тоа можеме да го видиме во самата, самата компонента која ми е counter, counter компонентата која ми се сочинува од counter display-от и две почини. На counter display-от му е пропатен вредност што прехана и ја пратив од root компонентата и стигнуваме до самата counter компонента што сум изменувал исто counter button што сум копирал. Но тука го изцртувам велито што од оригиналната компонента на апликацијата го држам во свет. Самите копчиња, на нив им го ја пропретјам функцијата што е метод во оригиналната класа што се вика updateCounter, но пропретно исто така и пропретјам пропрети што ќе биде atSubstract. Тука имам копче што зависно од prop type-от плюс или минус ќе го рендерирам што може да биде комотно различен сервер или било што, но битната работа што се случува со самото копче на onclick. На onclick го правам callback-от со тоа што го пропраќам type-от кој е на самата на самото копче. Alt или subtract. Тој callback се враќа назад до counter компонентата, каде што само е пропратен, така да се callbackува назад до index компонентата, каде што ја повикува update counter метод. Каде што зависно од type-от што е пропратен, или додавам, или одземам на вредноста што е запишена во стетот. И така го добиваме ово. Е, се, истото можеме да го во овој случај само еден метод, така да немаме проблем со скелабилити. Но што ако се работи за огромна апликација, каде што треба и илјадници работи да се случуваат на еден екран само. Тука има метод со Redux, каде што, само да го изрендерирам во дома. Каде што повторно ја имаме истата функционалност, но овој случај кој ќе поминеме низ кодот во React Redux фолдерот. Имам два фолдера дека стани, едниот lib каде што ми се наоѓа сторот. Сторот е оваа пропорција каде што разбориме, каде што ствари се дефинира инстанца на сторот со некакви плагини. Например, DevTools, за да можеме да ги следим акциите, да правиме time trailing назад од state на state, hot reloading и така натака. Но битната работа при кривање на сторот е дека го пропраќаме reducer, во овој случај root reducer, кој што можеме да го делиме по натака, и default state. Default state во овој случај не е празен, бидејќи немаме потреба за кој. Самиот root reducer е таму каде што ги собираме сите други редусери, што исто така може да бидат композиција од твоите редусери. Во овој случај, значи овој инжиниринг е ова на прост каунтер, но тука е за да се представи принципот. Каде што имаме само еден редусер, што не е каунтер редусер. Сето тоа ни е сврзано со тоа што имаме index.js што го рендерираме и ја повикуваме counter компонентата исто па преканува. Во овој случај, наместо да биде класа со методи во себе, сте една функција што го враќа само маркапот. Нас конекцијата помеѓу React и Redux ни се овозможува преку провайдерот, што ни го провайда сторот како property на сите child компоненти и меѓу другото во самата counter компонента што ќе одлучиме да мапираме. Тука доаѓаме до моментот на counter компонентата што ни се сочинува од самата компонента што изгледа идентично како stateless компонента и нејзините
child company. Цялостно идентичен се, значи го има истите повеци, истите property се стане там. Разликата е тоа што на counter компонентата property-ата и доаѓа ова го добиваме на почеток. Значи ние во сета на нов пакети што ни се пуни со депенденцијата што ги става базичен, што овој случај е React Script кај тип депенденци, што е самото тоа што го возможува CreateUp и депенденција кај React и React DOM. Толку доја са ми. Натака, какви депенденција сакаш да наинсталираш, вот. Додатно, значи, создал public со каде е мало да нега, каде што ти го дава root елементот, што може да си го досредиш понатака под твоја потреба. И source folder-от, каде што се наја index.js, што рендерираме соответниот елемент, што во овој случај рендерира app компонентата и app компонентата што е, значи, само статичен текст, чисто колко да има нещо. И исто така е баш, сега случайно ме подсетило, затоа што другиот проект ми избила, ако удри рекреатив на момент каде што ти е зафатена таа порта, те праша дали сакаш на друга порта да преши, на почеток на 3001 ти прави, али па натака на рандом порта, слободно на гледа. Така да, тоа го представам. И исто така има можност за нивни препорачен начин за пишување на тестори out of the box, што ваша одлука да ви ќе го користите. И тоа е тоа. Добро, а изгледањето, фалове, може да ги видим сега? Или било да се се решава образове, т.е. Значи, ова прави да веб-пакот подигнува DevServer. Што значи дека го сервираме одредена порта. Но самиот boilerplate има и build, има и тест, има и eject функционалности, што можеш да се надодаваш на тоа, доколку знаеш да как се изошвива. Во кој случај всушност ние како будучи React.js юзери би се нафатиле да користиме Redux како лајбрари што ни е, што ни го решава проблемот со редуцирање на синтакси, затоа што на пример во по мали апликации гледам дека многу поголема работа да. Отколку што е да. Измотано. Значи самиот создавач на Redux Дена Бранов би ми кажал следно. Стик менеджментот на React е сосема добар. Кога немаш потреба да градиш огромна апликација, кога ти треба нешто мало со неколку одреден сет на функционалности, онда нема потреба и не треба да користиш Redux. Но кога навлегуваме во големи проекти со десетици, ако не повише фичери, со голем стейт менеджмент, па во некои случаи на некој сет на VUI се потребни податоци што биле создадени и зачувани во стейт на друго место, тука помага Redux. Заради тоа што ако мене ми треба од еден сет на компоненти каде што сум запишал нешто во стейт и после тоа да ми треба за приказ на друго место, во моментот кога мапирам на тоа друго место, му кажам и ти во овој дел од стейтот. Така да скелабилити моментот го решава што React не може да го си даде. Друго нешто? Окей. Тоа е тоа. Па, благодарам.